Jo vetëm politikisht, por për ndryshim të kodit zgjedhor duhet të ketë edhe konsensus etnik, tha deputeti i Aleancës për Shqiptarët Elmi Aziri në emisionin Klik Plus në televizionin 21. Sipas tij, shteti duhet të ketë 8 njësi zgjedhore, e jo vetëm një. Za izmeni, vojzborni od zakoni, za novi od izborin model, ne treba samo konsensus po među odredeni politički parti, treba i politički i etnički konsensus. Што ќе испадне со државата? Етнички. Да, што ќе испадне сега ако претпоставувам ВМРО и СДСМ се сложуваат со една изборна единица, дуи алијанса не се за изборна единица. Дали може да има промени во изборниот закон? Не може да има. Павле Трајанов нга ЛДД-ја мендон се њењеси изгледор ош модели и вртет пер Македонин. Пошто фоли дека пер листата е хапура, да мендон се не сека, нук дуете екзистојн коалиционет. Ако вие сугерирате и ако еве да се прифати 8 изборни единици, вие само ќе зајакнете позицијата на дуи. Не ни е битно тоа. Најодговорни. Не ни е битно. Затоа што ќе се раситнат гласовите и ќе губиме сите помали политички партии. Трајанов штои се е кај прекрахен е ЛСДМС да е во МРО да ДПМНС да е партиве ме то вогля на кувент пр një njësi zgjedhore. Мегјитата поросит се нëse блокојат кјуј пропозим лич, ќеверија мунд të rëzohet me прекрахен е депутетеве të tjerë. Si pas profesorit Spasenovski, kishte shumë debate nga e djatha politike për insistim që të votoj diaspora. Kishte komplikime kur u miratua një gjetil. Kishim situat kur deputetet zgjedheshin me 200 deri 300 vota. Nga ana tjetër, disa deputet që ishin zgjedhur me më shumë vota e pastaj e konsistonin legitimitetin e tyre. Posle 2016-та година кога се договараа тогашните измени на изборниот законник во светло на онаа пржинска влада, промената на политичката власт во државата, моето чувство е како да се постигне еден премолчен консензус помеѓу сите политички фактори се до сега во случајот со Алијансата на албанците дека навистина ова држава проба да и дозволи на диаспората да гласа. Но очигледно дека можеби диаспората не беше подготвена. Чендрими сепсе јан кундер ње ње сија зѓедоре, Азири е арсуетој ме поими се кјо да то контрибој, пър шумитата па чендруешме, се до да ке 30 парти политике, менга ње депутат на кувент дhe се до да шкактој ризик, че да ке зѓедје на чдо 6 муаj.